присуството на Милена секој пат ми прави една убава вибрација во студиото со оглед на тоа дека секојаш има една толку спонтана убава сплотена енергија и сето тоа ми е некако синоним бидејќи таа е веќе неколку некој период неколку години уредник нели во книжарницата 3 секој пат може тоа што ќе го кажа да биде одличен показател за сигурно добра книга за време на летото и секогаш пак книжарницата 3 ни ги најавуваат всушност овие следни денови кои што ќе бидат мислам дека и баш фестивал за уживање на убавиот пишан збор, за новите автори и така натаму и книжевни дела кои што задолжително треба да ги имате во текот на летото. Милена се јавам скаут книжарница 3. Добро ми дојде. Здраво Марко, ти благодарам за убавиот вовет. Многу ми е драго кога присуствувам тука затоа што зборувам за она што најмногу сакам да зборувам тука за книгите. Тука ти пулсира, тоа е тоа. И дека можам да најавам еден многу убав настан кој што ќе трае 3 месеци, односно е повеќе како баш она фестивал на книгата кој што е трае од 20-ти, односно од понеделник 20 јуни до 20 август. Да, со тоа што постојано ќе имаме нови насови што ние ги нарекуваме бранови, односно нови попусти, нови привилегии, секако изненадува. Така што ги повикувам сите да не пратат на нашите Facebook и Instagram страници каде што ќе најавуваме што точно ќе се случува. На моје огромно задоволство имаме многу книги кои што ќе верувам дека ќе бидат книжевен хит затоа што веќе во светот имаат стекнуваат огромна популярност и ќе им ги спомнам и англиските наслови затоа што гледам дека на Instagram се многу популярни. Сали Руни е особено позната овие денови, да. Ја прочитав пред некој период. Мислам дека е многу интересна, многу современа, тренди. Ирска не. Да. Ирска писателка, ако не се лажам. Одлична, да. Нормални луѓе и сега уште едно четиво мислам дека земав, ама се не сеќам точно бидејќи многу наслови кај во мојата библиотека има. Ние ќе издаваме Beautiful World Where Are You или Прекрасен свет у каде си, една многу интересна приказна, сплеткана, но многу ми се допаѓа кај Сали Руни што има она длабока книжевна нишка. Езотерија цела е, мислам така дефинитивно една одлична, но, да, е одлична писател. Исто и Теса Бейли, It Happened One Summer, или се случи едно лето, да, што верувам дека ќе биде хит на овие простори, затоа што е она баш романтична комедија, што верувам дека младата публика сака да ги гледа на телевизија, ова е одлична прилика да ги гледаме преку нашите визии, преку нашите затворени очи. Значи, Сали Руни ќе ни биде една од дамите кои што ги најавуваш. Браво. Мураками секако, имаме ново четиво, го припремаме во моментов кој како што ќе лепи Муракам исто. Да. Одлично. Исто така баш во негов стил, она фантастика, големо дело, нешто слично на убиството на командантот или насловот е хроника на птицата на Вивалка. Значи, много интересно, пристигнува. Да, магичен реализам, пошто е Мураками препознатлив. Да. Неколку трилери исто така ќе пристигнат, затоа што се исто тука сега така, се претворам во ова. Што ќе би некогаш сакам да правам таква некоја дистинкција во читањето, понекогаш велам дека сум како како се нели мака народски ка кажам психово, не знам што попорон ли и зимам една книга да читам па потоа втора и некако последниот период така ми е. Па баш забележавме дека баш многу се интересираат за тоа читателите, особено за оние психолошки трилери, не само трилери во смисла на атмосфера, туку трилер што ќе навлезе длабоко во ликовите, непредвидливи трилери, освен New Nesbø кој што и ќе пристигне наскоро, да. Наскоро ќе излезат делови од неговиот сериал за Хари Хуле. Во моментот веќе излезе на Детето на месечевата светлина. Една многу интересна книга, трилер кој што содржи дури и емотивна нишка, што е многу необично за трилерите. Еден друг тип на психолошки трилер. Значи во вознемирувачки емотивен трилер овој пат. Да. И кога сме одлично кај романите, кога никој не гледа од Алиса Кол исто трилер кој што ќе пристигне, Заложници, Девојките што горат, што е од авторот на Човекот од Креда. Една многу интересна книга кој што беше хит кога излезе. А исто така насовет популярна психологија, пошто сме препознатливи, што сите ги очекуваат, пристигна, остани спокоен со Сенека и остани позитивен со Марко Аурели. Затоа што стоицизмот, мислам дека е многу популярно филозофско живење кое што го практикуваат луѓето, како да се чувствуваме сплотени, како да го живееме животот најмирно што можеме. Овие две книги се поедноставени од книгите Медитации на Аурели и од Писма до Лукили од Сенека, значи со секојдневни прашања прилагодени како буквално да ги прашувате нив и да ги имате пред лице. Телото памети од Бесел Ван дер Колк е една
многу длабока книга, психолошка, односно за траумата, односно како да се ослободиме од стресот, бидејќи не само што луѓето немаат стрес или травма само оние кои што имаат претрпено некоја страшна работа во животот, туку дури во секојдневниот живот ние може да чувствуваме некој притисок од ова современо време и поради тоа, таа книга може да ни даде ни длабоки, баш психолошки, терапевски насоки да баде кипс да скоре насолот кој што го очекуваме. Добри вибрации, добар живот, што веќе ја зборуваме. Имаме книга на делата и ви благодарам тоа. Многу има интерес за книгата. Инаку и Љубовна хипотеза е една од книгите. Се сеќавам на нашето последно гостување. Се сеќавам јас и ти во студиото. Имаше конкретно за таа книга нешто и мостави впечаток кога баш ја најавуваше за читателите и неколку луѓе веќе додека сме јас и ти зборле утредента баш кажа дека ја набавиле. Така што да, пристигна на сајмот и беше апсолутен хит. Јас очекував и млада публика, но и повозрасната, значи тоа е доказ дека е стварно книга за сите возрасти затоа што е забавна, ама повторно позади таа забавна има некоја позадина што е возбудлива, но и книжевна. Многу интересна за една љубов помеѓу една студентка по биологија и професор кој што имаат онаква лажна врска која што многу исто така ги стрекавам често на Инстаграм за тие нели fake relationships и тие теми кои што се мощно интересни и исто покорувајќи го во водата од Иви Данмор е една исто така романтична книга, но историска фикција за една изворена жена. Жени. Да, за една жена, феминистичка книга е, бидејќи се работи за Анабел, која заминува во да студира на Оксфорд, една од првите жени која што студира таму и се влюбува во војводата и е доказ дека дури војводата паѓа пред една жена. Како вели, растрената помеѓу љубовта и војата за слобода, Анабел ќе открие што е потребно да се покори еден војвода. Иви Данмор, покорувајќи го војводата, уште едно книжевно дело на веќе најавениот 3-месечен фестивалски период со книжарница 3. Ти благодарам за ова убаво наше издание. Ќе потсетам само дека треба да ги следат вашите социјални медиуми за да ги да бидат во пресрет на сите активности кои што ги имате во текот на ова лето. Препоставам дека и некои дополнителни попусти ќе имате на некој одреден книги. Секако да, и скалести од попуст кој што е количински, нели ако купите една, две или три книги, тоа секогаш некако ги возбудува сите за тоа што може да си обезбедат што е можно повеќе книги на полиците. И еден мој краток совет да уживаат во читањето не само во крајот на книгата, бидејќи оној кој што ужива во пешачењето повеќе ужива во дестинацијата отколку оној што само сонува за таа дестинација. Така што нека патуваат и со книгите, нека патуваат и во книгите. Некако го пиша и целото патување утринава на утринското шоу од 5 часа. Стигнавме до целта, ма ти благодарам што сите оние можеби патуваат до крајот да уживаат и со фестивалското издание на книжарница 3. Ти благодарам уште еднаш, голем поздрав, посетете ги филијалите и уживајте во долгото топло лето со летното фестивалско издание од 3. Ви благодарам и вам, пред нас е уште еден викенд, ако одите на планина, ако одите можеби на вашите омилени викенд летни дестинации, убаво да си поминете, ревитализирајте се пак и понеделник повторно, сигурно ќе ве чекаме на нови маратонски 5 часа утринска забава. Чао, чао Македонија, чувајте се.